ангел на светлина зборува од него. По лицето капна нивните солзи. Извика толпата. Тој е невин. Тој без грешки ја кажува молитвата. Оче наш, кој си на небеста, да се свети името Твое, да дојде царството Твое, да биде волјата Твоја, како на небото, така и на земјата. Хлебот наш насушен дај ни го денес и прости ни ги долговите наши, како и ние што им ги проштеваме на нашите должници. И не не воведувај во искушение, но избави не од лукавиот, зошто Твоето е царството и силата и славата во сите векови. Амин. А сепак некој извика. Молитвата не ја докажува неговата невиност. Ѓаволот се престорил во ангел на светлината. Тој е црниот човек, слуга му е на демонот. Зло на злото е, цар во царството на Сатана е. Му ставија качулка на неговата глава, па на гранка полека се залула до смртта. Во плитка масовна гробница тој се гледаше. Неговата брада, ногата и раката што се надзира.